Ostvarili smo sve uštinama intervencija. Tamo ima ekipa naša uplatena, ima ekipi na šumsko stopanstvo. To je došto беше на кај националниот парк, јасно што се ширеше Сопрен. Сега имаме предвижување на Логинот у обратен правец кон селото, така да се уште активно се работи. Пожарот е на голема површина, непристапен терен, значи не може да се гаси со возила. Активен е се уште над Градновци, но тоа е на тромење со Велес, Свети Николе, Скопје. И таму има екипи и таму се работи активно.